предходното решение на законот предвидуваше при инфраструктурни проекти случајните археолошки наоѓи да се пријавуваат во надлежната установа за заштита или во Министерството за внатрешни работи најдосна 3 дена од откривањето, но со сегашното законско решение оваа обврска при инфраструктурни проекти од стратешко значење им се предава на надзорните инженери кои што се од самиот инфраструктурен проект и тие немаат никаква обврска понатаму да ја споделат таа информација до другите надлежни установи кои што се стручни. Ние се прашуваме како може надзорен инженер да има познавање од археологија, да препознае додека се вршат ископувањата за изградба на трасите од патните правци, да препознае доколку се најде на археолошки локалитет, остатоци, движни или недвижни. Например, на трасата Прилеп Битола се очекува наоѓање можеби на преисториски локалитети кои што се навистина тешко да се детектираат со слободно око на непознавач. Тоа се ќе биде збришено. Секаде во светот е пракса каде што има инфраструктурни проекти, први се вршат археолошки истражувања, се документира се што треба, па дури ако е нешто значајно се открие, се поместува трасата. Ние во минатото имаме пракса тука да сечеме локалитети, ама мислам дека тоа треба да го ставиме во минатото, како нешто неубаво од минатиот век, а веќе во 21 век да се фокусираме на грижа и промоција на културно наследство.